Македонската фудбалска сениорска репрезентација го продолжува циклусот на натпревари во рамките од групата на Лигата на нациите. На програмата ќе бидат натпреварите од четвртото коло, во кое на националната арена Тодор Проески во Скопје ќе се сретнат селекциите на Македонија и на Грузија. Во првиот натпревар на гости, кој што се одигра на 8 септември, овие две селекции одиграа мирољубиво, нерешено, односно 1:1. За вечерашниот меч и двете репрезентации ќе настапат во нешто изменети состави, бидејќи ќе фалат играчи, нешто поради повреда или некои поради лоши авионски врски поради пандемијата. Како и да е, Македонија по оној разочарувачки натпревар со Арменија и среќните 3:3 извлечени во самиот финиш, мора да го поправи впечатокот и да заигра на победа. Македонија и Грузија ги очекува и финалниот меч за настап на Европското првенство, кој што треба да се одржи на 12 ноември во Грузија. Натпреварот Македонија-Грузија ќе се одигра вечерва на националната арена Тодор Проески со почеток во 20 часот и 45 минути.